Почитувани гледачи, продолжуваме со серијалот на емисии Го сакам Кавадарци. Главна цел е да ги покажеме сите новини кои што се случуваат во градот Кавадарци, во општина Кавадарци, а се реализирани од локалната самоуправа. Во ова издание на емисијата Го сакам Кавадарци ќе го отсликаме работењето на секретарот на општина Кавадарци, неговите надлежности, се она што тој го има како надлежност и функција во локалната самоуправа, меѓутоа ќе се осврнеме и на соработката со останатите институции, соработката со Советот, градоначалникот и така натаму. Бидете и со ова издание на емисијата Го сакам Кавадарци. Тодор Ефремов, секретар на општина Кавадарци. Секретаре, благодарам што прифативте и вие да бидете дел од циклусот на овие емисии во кој што даваме слика за се она што е ново, модернизирано во Кавадарци, се со цел граѓаните да го согледаат развојот на градот во овој изминат период. Благодарам уште еднаш што сте дел од оваа емисија. Ви благодарам на поканата. Ајде за гледачите, за граѓаните да ја појаснеме функцијата и надлежноста на секретарот на општината. Секретарот е највисок државен службеник и е раководител и извршител на администрацијата на локално ниво и непосредно одговара пред градоначалникот на општината. Секретарот на општината, неговата надлежност се состои во координација на општинските службеници, како раководни, така и другите службеници, дава насоки за извршување на работите помеѓу секторите, се грижи за компактноста на администрацијата и исто така е задолжен за извршување на решенијата кои што ги донесува градоначалникот, одлуките кои што ги донесува Советот, и заклучоците донесени од градоначалникот се грижи за нивно точно навремено спроведување и за постигање на поефикасна и покомпактна администрација. Во изминатиот период се направи промена на систематизацијата, промена во секторите, сето тоа беше со цел да се подобрат услугите кои што се даваат на граѓаните како од страна на општината. Што се направи во изминативите 4 години? Заедно со градоначалникот и со секторот за човекови ресурси креиравме пофункционална систематизација. Што значи тоа? Секој државен службеник, согласно новата систематизација, му најдовме соодветно место, согласно неговите компетенции, работно искуство и познавање и неговите квалификации, да биде на соодветна позиција каде што најмногу може да придонесе за општината. Во таа насока, со новата систематизација, креиравме и нови услуги кои општината претходно ги немаше. Тука би го спомнал проектот за Мој општинар, кој представува еден сервис кој направи општината многу поблиску до граѓаните. Покрај ова, воведовме и сектор за мониторинг и следење на општината, заедно со повикувачкиот центар, каде што 24 часа дневно, 7 дена во неделата, имаме безбедносни камери кои што овој центар ги следи, а исто така и бесплатна линија телефонска каде што граѓаните може да се обратат во секој момент за проблеми кои што се од надлежност на општината или на јавните претпријатија кои што се основани од општината. Овој сектор е компониран со 5 вработени лица и преку воведувањето на овој сектор обезбедивме повисок степен на заштита на општинскиот имот. Пред се тука се мисли на урбаната опрема, канделабри, клупи, потоа сообраќајни знаци, а исто така и безбедноста на граѓаните, каде што од непознати сторители општината и општинскиот имот беше многу често оштетуван и од непознати сторители. Сега со овој центар и со овој сектор фактички се воспостави поголема контрола на тоа и се намалија исто така криминалните дејствија во градот и исто така намалени се трошоците за одржување на урбаната опрема која што општината претходно ги имаше, а сега поради поставеноста на безбедносните камери кои ги имаме, таквите трошоци се сведени на минимум. Исто така воведовме и еден нов сервис за лицата со пречки во движењето. Овде пред се мислам на лицата со хендикеп или кои имаат некој одреден инвалидитет и не може слободно да се движат како останатите граѓани.
Во таа насока општина Кавадарци заедно во соработка со германската амбасада која ни донираше возило за лица со инвалидитет, даваме сервис за потребите на овие граѓани, кај што бесплатно ги превезуваме согласно нивните потреби во рамките на територијата на нашата општина. Во таа смисла имаме повеќе корисници на оваа услуга, на овој сервис. Дел од нив се редовни корисници, дел се обраќаат неделно, дел месечно, но сметаме дека сите треба да имаме подеднакви услови на движење и затоа го воспоставивме овој сервис. Работивме исто така и на соработката со невладиниот сектор, па воспоставивме и сервис, односно центар за поддршка на невладиниот сектор, каде што граѓанските организации можат слободно овој простор и опремата која што ја имаме поставена таму да ја користат за одржување на состаноци и за функционирањето на овие невладини организации преку реализација на нивни дневни активности, каде што имаме исто така задолжено лице кој го контролира издавањето, односно користењето на овој простор. Еден нов сервис кој што се уште го воспоставуваме и е во фаза на воспоставување е сервисот за помош на стари и изнемоштени лица преку негователи. Овој проект го реализираме заеднички со Црвен крст и Министерството за труд и социјална политика, каде што 20 негователи се обучуваат во моментот и ќе бидат целосен сервис на овие лица, да им овозможат и да им помогнат нивната врзаност за домот да ја надминат на еден поинаков начин, односно да им се обезбедат сите оние неопходни намирници, дали се тоа прехранбени намирници, дали се тоа лекарства, а исто така и да му се нуди соодветна нега во нивниот дом. Овој проект засека ќе трае 24 месеци, како што напоменав е финансиран од Министерството за труд и социјална политика, а го имплементираме заеднички со Црвен крст Кавадарци. Уште еден сервис кој што претходно не постоеше е сервисот кој што го воспоставивме во соработка со Банка за храна на Република Македонија, каде општината обезбеди соодветни простори и соодветно возило за функционирање на проектот за Банка за храна. Наше мото е нулта глад во општина Кавадарци. За жал, иако Кавадарци се смета како едно развиено индустријско место и градче, сепак има некаде околу 70 семејства кои се борат со гладот и примаат само по еден оброк на ден. Целата ни е да се поддржат ваквите семејства и затоа ова уште еден сервис кој што го воведовме во работењето на локалната самоуправа. Битно е дека голем дел од надлежностите и сервисите кои што ги спомнав, општината ги спроведува со веќе вработените лица на распоредување на соодветни позиции кои што ќе дадат максимален придонес и ќе дадат целосна нивна искористеност во работното време кое што го имаат во општината. Исто така, тука би ги спомнал и со стандардите. За прв пат во овој мандат општината ги воведе и со стандардите за квалитет, кои што општината претходно ги немаше, а сега воведе и интерни процедури. Овие интерни процедури пред се однесуваат на процесот на имплементирање на јавните набавки. Постапките за јавни набавки се реализираат под утврдени претходно постапки и процеси, каде што од самата одлука до донесување за набавка, па се до завршниот извештај за реализација на договорот, го следат овој процес повеќе сектори и повеќе лица. Што значи тоа? Дека во еден ваков процес, каде што се уклучени повеќе лица согласно од секторот каде што потекнува, па секторот за јавни набавки, па правниот сектор и финанси, целосна една набавка поминува низ овој процес, каде што го потврдуваат и верификуваат повеќе раководни лица и структури, што значи дека со воведувањето на овие процедури можностите и ризиците од корупција ги сведувме на можен минимум. Договорите за јавни набавки исто така сите се објавени на бюрото за јавни набавки, каде што секој заинтересиран граѓанин може да ги отвори и да види како општината ги склучила договорите и кои фирми соработуваат со општината, кој договор, која општина го изведува и така натаму.
Исто така, би сакал да кажам дека во овој мандат посветивме големо внимание на враќањето на довербата на граѓаните во институциите. Ние знаеме дека со претходните политички случувања не само на локално и на државно ниво, сите истражувања покажуваат дека довербата во јавните институции е на многу ниско ниво. Што е тоа што ние го направивме како општина, да го покренеме, да ја зајакнеме довербата на граѓаните во јавните институции, е при имплементацијата на трите начала. Транспарентното работење на општината, отчетноста која што имаме и секако партиципативноста која е една од најдемократските алатки која што ги употребува секое демократско општество. На полето на транспарентноста Општина Кавадарци успеа од 48 место да се искачи на 4-то место по веб транспарентноста. Ова е согласно истражување на Центарот на управување на промени кој го спроведуваше во 2018 година и на што сме особено горди на ова поместување на врвот на најтранспарентните општини. Кога сме кај веб транспарентноста, исто така сакам да истакнам и да ги запознаам граѓаните дека на нашата веб страница се поставени сите процедури и сите документи кои што граѓаните можат да ги најдат во општината, односно сите услови кои општината ги нуди, соодветните барања како теркови кои што може да ги симнат и да ги потполнат за одредена услуга на општината, цените за соодветна услуга колку чини во општината, а исто така се споменати и кои попратни документи му се потребни на граѓаните за да можат да остварат определена услуга, така да во општината може да дојдат комплетно спремни. Во тек е изработка и на една анкета, која што во нареден период сигурно ќе биде ставена на нашата веб страница, колку граѓаните се задоволни од работењето на општинската администрација, градоначалникот и советот. Ова алатка ќе ни служи како истражување каде и колку општината треба да вложи во подобрувањето на своето работење. Ние сме свесни дека имаме направено голем исчекор во работењето на и во ефикасното работење на општинската администрација, но сепак сметам дека можеби граѓаните имаат и други забелешки, а ние сме спремни да ги прифатиме и да ги имплементираме со што би постигнале повисок степен на транспарентност и подобрување кон нашето работење. Исто така, отчетноста е една од алатките која што општината ја применува. Завршните сметки кои што законски не обврзува државата да ги поднесеме се во таква форма каде што се тешко разбирливи за граѓаните. И ко такви ние и ги објавуваме на веб страницата, но со нашата отчетност направивме секоја година да испечатиме едно издание на отчет на градоначалникот и советот, каде што објаснуваме каде градоначалникот за тековната фискална година ги потрошил парите на граѓаните и за каква намена. Ова исто така е проследено и со партиципативноста, каде што овозможуваме граѓаните преку својата партиципативност да учествуваат во процесот на донесување на одлуки на локално ниво. Што тоа значи? Ние сите програми кои што ги донесуваме, буџетот на општината, сите програми, од програма за ЛЕР, за урбанизам, за комунална изградба и слично, сите одат на претходна консултација со граѓаните. На овие консултации ги покануваме и бизнес секторот и невладините организации, каде што они, граѓаните, можат да придонесат да си остварат своите цели доколку партиципираат во креирањето на програмите од една страна, а од друга страна и нас како администрација ни помагаат да изработиме поквалитетни и програми кои што се поблиски до барањата на граѓаните, кои што се реални спрема реалните потреби на граѓаните, а не да ги работиме канцеларијски. Со партиципативноста се зајакнува и довербата кон граѓаните и тука би се префрле на друга тема, кога имаме доверба изградена. Да ве прашам, долго се работи на подигање, враќање на довербата, кога веќе сето тоа е постигнато, колку граѓаните враќаат кон општината, кога е во прашање собирање на средствата од граѓаните, бидејќи се она што доаѓа како проекти, нивни идеи да се реализира, требаат пари. Колку граѓаните се ги завршуваат своите одврски кон општината? Тоа сакав и да го потенцирам, дека буџетот на општина Кавадарци во последните 3 години константно се подобрува.
Предпоставам дека тоа е резултат на зголемената доверба на граѓаните кои што редовно и навремено ги исклачуваат своите обврски. Така да може да кажем и во цифри дека данокот на имот од правните лица изнесува наплатениот данок е околу 96% за 2020 година, а додека од физичките лица данокот на имот се движи некаде до 98%, што е висок процент на наплата споредбено со другите општини на територијата на Република Македонија, каде што овој процент на зголеменост и нуди можност на општината да имаме што поголем буџет, а овој буџет да го вратиме пак назад на граѓаните преку комунална инфраструктура и преку други потреби и проблеми кои што ги пријавиле граѓаните, а се во надлежност на општината. Секретаре, како ќе го отсликаме работењето на Советот во овие 3 нешто години и каква е ефикасноста во работењето на Советот? Општинската администрација и градоначалникот имат воспоставено одлична соработка со Советот. Во политичка смисла можем да кажем дека има целосна деполаризација на Советот. Ова значи дека без разлика на советниците од која политичка партија доаѓаат, ги поддржуваат политиките на градоначалникот, бидејќи тоа е и врвот на една демократија, каде што представниците, односно членовите на Советот, ги ставија на преден план потребите на граѓаните, а не интересите на политичките партии кои што ги застапуваат. Во оваа смисла, Советот има одржано 55 редовни седници и 14 воредни седници. Најголем дел од сите одлуки и заклучоци се донесени со целосна поддршка од Советот, со целосно мнозинство, што значи дека имаме еден компактен совет кој што навистина се грижи за реалните потреби на граѓаните без никакви политички претензии и се надевам дека така ќе остане до крајот на овој мандат. Секако дека голем дел од успесите кои што ги има постигнато локалната самоуправа се постигнати токму поради ова успешна соработка со Советот. Доколку одлуките на Советот не минуваат така лесно, можеби ќе биде тоа и пречка за работењето на администрацијата и на градоначалникот и одлична работа е што тоа не е случај во Кавадарци и уште еднаш би потенцирал дека сите овие активности кои што ги имаме се претходно поминати на Совет и имаме целосна поддршка од Советот. Токму ова што го рековте дека советниците ги застапуваат интересите на граѓаните, предлозите кои доаѓаат од градоначалникот токму се во таа насока, исто така дава за право и да имаме добра соработка како општина со централната власт, независно политичката припадност на градоначалникот и централната власт. Како ја оценувате таа соработка? Морам да потенцирам дека општината има голем дел од проектите кои што ги реализираме се поддржани од централната власт. И тоа не е факт што треба да се скрие, туку напротив е нешто што и градоначалникот, ние како администрација, па дури и Советот го потенцира дека голем дел од проектите се реализирани од централната власт и тоа го истакнуваме на секоја пресконференција или настан по активности и проекти кои што се финансирани токму од централната власт. Секако тука покрај покрај владата и министерствата имаме одлична соработка и со владините агенции, како што се Бирото за регионален развој, Агенција за финансиска поддршка на земјоделството, руралниот развој, Агенцијата за туризам. Значи сме општина која што знае и уме како да ги искористи средствата и од државната власт. Ваквата соработка од државната власт и поддршката што ја уживаме се темели на низа планирани претходни дејствија, каде што општина Кавадарци е една од ретките општини која што веќе има спремено проектна документација и е спремна за било кој повик на централната власт на време да одговори. Исто така, со буџетот на општината предвидуваме поголемо учество во проектите како сопствено учество, со што ни ја зголемува и нашата конкурентност пред другите општини. И секако дека еден многу голем значаен дел за реализацијата на
одредени проекти имат претходни действија кои што како на пример експроприациите, кои што ги тераме, кои што е еден макотрпен процес кој што го спроведува и отежнува работата на градоначалникот, затоа што овие постапки ги спроведува токму градоначалникот. Доколку го немаме ова менаџирање и доколку не бидеме спремни, не верувам дека и централната власт ќе имавме толку голема поддршка. Затоа ја изразивме нашата спремност и подготвеност за сите овие проекти кои што ги имаме да течат инвестициите гладко и без никакви проблеми. И впрочем, секоја институција, секоја власт, па дури и невладините организации и агенции на странски фондации кои што не спонзорираат и со кои што соработуваме, сакаат да имаат проекти каде што работите би течеле брзо и лесно. Тука покрај централната власт би ги навел и проектите кои што ги имаме со странските фондации и агенции кои што се присутни во нашата држава. Тука посебно би ги истакнал одличната соработка со делегацијата на Европската Унија, потоа канцеларијата на UNDP во Македонија, кои што ни се трајни продржаватели години наназад, потоа УНИДО, кои што финансира во средното образование и во предшколската возраст со реконструкција на земјоделско-шумарско и училишен центар, комплетната нивна реконструкција, осветлувањето, реконструкцијата на дел од градинките, реквизитите кои што ги имаме внатре, потоа проектот за локални и регионални патишта, кој што е спонзориран од ДИПА, а администриран од Светска банка. Сега во фаза на имплементација се 8 улици во градот, кои што ќе ги имплементираме во овој период. Исто така би го потенцирал проектот за конкурентност на финансиран во областа на туризмот, ЛРЦП, преку финансиските средства се обезбедени од Европска Унија, а имплементирани преку канцеларијата повторно на Светска банка. Константни партнери се Американската амбасада и USAID како Американска агенција за меѓународен развој. Тука би ги потенцирал нашите напори за обезбедување соработка со амбасадата на Словенија и Центарот за меѓународна соработка на Република Словенија, каде што сме во фаза на преговори да обезбедиме и да бидеме конкурентни за имплементација на средства и проекти кои што ќе ги подобрат водоснабдувањето во општина Кавадарци. Се надевам дека овие соработки ќе продолжат и понатаму. И исто така би ги потенцирал проектите кои што ги финансират Светска банка преку МСИ проектот. Тоа се проекти кои што ги имплементиравме дел од асфалтирањето на улиците, сега улица Клинска и други проекти кои што ги финансираме. Дел од овие проекти се заеми, а голем дел од нив се и грантови кои што ги користиме. Заемите се однесуваат на поволни 6-месечни ибор каматни стапки, односно скоро и да се безкаматни, а додека на секој таков кредит добиваме 27% грант, а 20% зависно од имплементацијата и која година е имплементацијата на проектот. Овде би сакал да напоменам и големата поддршка од бизнес секторот, кој пак уште еднаш ќе повторам, ја изрази довербата во градоначалникот и неговиот тим и имаме голем дел на проекти кои што се реализирани преку донација од бизнес секторот. И во овој момент ја изразувам благодарноста до бизнес секторот, не би ги поименувал поединечно кои компании колку финансирале, затоа што за нас е значајна секоја донација, посебно во период каде што еве последните 2 години бизнес секторот претрпува криза покрај ковид ситуацијата која што имаме во целата наша држава, а сепак успеале да одвојат дел од нивните приходи да поддржат проекти кои што се за граѓаните на општина Кавадарци. Господин Ефремов, елабориравте за сите новини со факти кои што се реализирани, проекти кои што се реализирани, значи се она што е за се она што е вложено труд. Ајде сега да направиме едно отсликување што се промени во сликата за модерно Кавадарци со реализацијата и со се она што досега макотрпно го работевте во овие години. Во текот на овој мандат успеавме да го промениме изгледот на градот, да го промениме во
во едно поурбано и поугледно место на живење. Тоа е едната работа. А другата работа е дека институцијата како општина Кавадарци, како и ние како администрација се искачивме на едно повисоко ниво и сметам дека уживаме повисок углед не само кај граѓаните, него и кај институциите со кои што соработуваме. Што е тоа што променивме? Реализиравме низа проекти во сите сфери на действување и надлежности на општина Кавадарци. Од комунална изградба до поставување на нова урбана опрема, до поставување на креирање нови зелени површини, уредувањето на парковите, подобрување на снабдувањето, подобрувањето на условите во села и низа други проекти кои што доведија да таа слика во градот да се промени. Еве само како потсетување, само пред неколку години како изгледаше сообраќајното решение во центарот на градот, пред Комерцијална банка и пред Китгол, каков беше закрачен сообраќајот без да го имплементираме и да го креираме јавното предпријатие за паркинзи. Како само изгледа кејот на реката Луда Мара во Ваташа до само пред една година или кејот во урбаната заедница Слога. Како тие денес изгледа? Како се подобри јавното осветлување во градот и колку проценти на заштита на енергија по буџетските пари заштедивме од воведувањето на новиот LED систем во осветлувањето, што и овие финански средства можеме да ги намениме за други инвестиции и проекти. Да се подсетиме само на новите зелени површини кои ги подигнавме на местото каде што беа лимените диво поставени гражи кои веќе ги искоренивме или многу малце веќе ги има и подигнавме паркови и зеленило на овие позиции. Како изгледа влезовите на градот, трите влеза на градот, новиот Западен булевар, на излезот кај Прилеп, новиот булевар на улица Шишка, излезот на патот за кај Росумен. Добивме еден влез во урбана средина, каде што сметам дека значително ваквата ситуација се подобри. Ги креиравме велосипедско-пешачката патека која со многу горд што е многу посетена и многу фреквентно место во овие денови на пандемија кај што граѓаните немаат многу избор, а му треба нов простор за рекреација. Да го споменеме озеленувањето и реконструкцијата на градскиот парк, кој што представува уште едно ново катче за рекреација и прошетка на граѓаните. И една низа проекти, кои што нормално дека во една емисија не можеме да ги спомнеме, придонесоа да ова градче, нашето Кавадарци, стане едно поубаво место за живење и да остави впечаток на една урбана место за живење и развој на младите во општина Кавадарци. За крај би сакал да кажам дека општина Кавадарци е една од поотворените општини, дека се што работиме за граѓаните на нашата општина, ги повикуваме граѓаните кои што имаат проблеми од локална надлежност и од надлежност на општината, да слободно се обратат кај нашите служби и дека нивните проблеми се трудиме да ги решаваме на што е поможно побрз и поефикасен начин. Нормално дека има проблеми кои што не се во надлежност, некои што се и не можеме да ги решиме, но сепак ја изразуваме нашата подготвеност да ги повикаме граѓаните и да уште еднаш искажеме дека ние постоиме за нив и дека сме сервис за граѓаните и може да не контактираат во било кое време. За крај би сакал да истакнам нашата спремност како тим на градоначалникот Митко Јанчев и нашата подготвеност за прифаќање на нови предизвици и нашата спремност за имплементација на многу нови проекти и да ја изразам подготвеноста со која што убедени сме дека се уште можеме да придонесеме за нашето Кавадарци да стане уште поубаво Кавадарци. Секретаре, благодарам за учеството во оваа емисија. Се надевам дека гледачите слушнаа за се она што е сработено, подсетивме на многу работи, иако континуирано сте отворени и редовно ги дозирате информациите од работењето, а ние сме тука да ги пренесеме до граѓаните.
Благодарам што бевте дел од емисијата Го сакам Кавадарци. Ви благодарам и вас, задоволството беше мое.